Почитувани, СДСМ наместо да го намалат јавниот и државниот долг на државата, тие го зголемија. Сензационалните наслови на Министерството за финансии од типот намален јавен долг, намален државен долг од бруто домашниот производ се само една обична маска и прикривање на реалната ситуација во реалниот финансиски сектор во државата. Реалната слика е следнава. Ако ја споредиме 2016 година со 2017 година и сето она што го остави ВМРО-ДПМНЕ како бројки, ќе видиме дека и не е намален долгот, туку напротив зголемен. Државниот долг од бруто домашниот производ на крајот на 2016 година изнесуваше 39,6%, во првиот квартал од 2017 година се намали на 38%, во вториот квартал од 2017 година се намали на 37,9% и веднаш по доаѓањето на власт на Социјалдемократскиот сојуз во третиот квартал има стагнација, а веќе во четвртиот квартал се зголемува на 38,7% и со тоа се прекинува позитивниот тренд на намалување на државниот долг и настапува негативниот, со што Социјалдемократскиот сојуз го зголемува долгот во однос на вториот квартал споредбено со четвртиот за 0,8%. Додека пак јавниот долг на Република Македонија на крајот на 2016 година изнесуваше 48,5%, во првиот квартал од 2017 година се намали на 46,3%, во вториот квартал на 46%, а веднаш по доаѓањето на Социјалдемократскиот сојуз во третиот квартал стагнира, за да во четвртиот квартал јавниот долг повторно расте на 46,7% или споредбено во однос на четвртиот имаме зголемување за 0,7% од она што го остави владата на ВМРО-ДПМНЕ. Да потенцираме дека во овие пресметки на Министерството за финансии не се вкалкулирани еврообврзницата од половина милиарда евра и двете задолжувања од околу 100 милиони евра, вкупно над 600 милиони евра. Економските параметри се негативни во секој можен поглед. Економските гранки ги зафати неповолна клима, а инвестициите се намалуваат од ден на ден. За жал, и покрај сите овие милионски задолжувања, СДСМ нема реализирано ниту еден капитален или инфраструктурен проект. Нема нови болници, нема нови училишта, нема нови студентски домови, нема нови градинки, згора на се фалат со она што го изгради ВМРО-ДПМНЕ. Нема просечна плата од 500 евра, нема покачување на пензиите, нема покачени стипендии за средношколците и студентите. Само лаги и гола политика, која баш никако не им го подобруваат животот на граѓаните, туку им го отежнуваат. Ниту една лага на СДСМ не може да се прикрие и да ја прикрие реалноста, а тоа е дека граѓаните не живеат подобро од порано, туку само и се влошува финансиската состојба. Благодарам.